Денеска беше промовиран проектот за подобрување на социјалните услуги и нега на стари лица подвижност, кој успешно го спроведува Општина Коджани и соседните општини Чешиново, Блишево и Зрновци. Во рамките на овој проект, денеска градоначалникот Липче Папазов ги истакна реализираните активности во изминатиот период од 8 месеци. Опремена е една просторија со потребните услови за функционирање на ваков проект. Подобрени се материјалните и техничките услови во истата и теренската опрема е обезбедена. Обучени се 16 негователи. Обезбедено е едно возило кое е потребно за давање на услугата на терен и е лиценциран овластен провајдер за реализација на ваквиот проект. Тука морам да ја истакнам координираната и успешна соработка помеѓу Центарот за социјални грижи, Црвениот крст и општините како институции кои ги даваат ваквите услуги. И пред се морам да го истакнам трудот на негователите и кои се грижат за лицата кои имат потреба од ваква на помош, пред се стари и изнемоштени лица. Покрај Општина Кочани во овој проект се вклучени Центарот за социјални работи од Кочани, Општинската организација на Црвен крст, а своите работни активности успешно ги реализираат 16 негователи кои се грижат за стари и изнемоштени лица од трите општини. Денес имавме можност да го слушнеме задоволството на луѓето кои се користат од ваквата услуга. Очекувам дека ова ќе биде една добра препорака и убав пример и добра референца за да продолжат реализацијата на ваквите проекти во иднина, со што ќе имаме задоволни корисници кои имаат секако огромна потреба од помош од ваквите негователи, а од друга страна пазарот на трудот со можноста за да се стекнат со одредени примања функционира исто така успешно. Координаторката на проектот Подвижност Лидија Евтимова информираше конкретно за целта на проектот и начинот на кој тој се спроведува. Проектот Подвижност е проект за подобрување на потребите нели на старите лица. Старите лица се над 65 годишна возраст, лица кои што се поделени во три категории: лица со целосно одземен капацитет, кои што имаат постојано грижа, лица кои што имаат значително намален функционален капацитет или помал број на часови во текот на нивната грижа и лица кои што имаат намален капацитет. Значи, степенот на одземаност на капацитетот, на физичкиот капацитет на овие лица го утврдува Центарот за социјални работи, како исто дел од нашите нели соработници во текот на овој проект. Преку утврдување нели на терен се утврдува состојбата и се донесува решение. Со донесувањето на решението за едно лице почнува нашата работа, значи одиме на терен, го посетуваме семејството и утврдуваме кој од негователите ќе ја пружа услугата. До сега имаме опатено 45 корисника, значи во текот на овој период од 8 месеци, 45 корисници, 15 негователи, со процентна реализација од 99,80%. Значи, успехот во август ја покажува целокупната наша работа која што ја имаме постигнато. И многу сме задоволни од сите фактори кои што биле вклучени во досегашната работа. Проектот се спроведува 8 месеци, а бројот на вклучени семејства надминува 40, што значи дека лица кои што имаат потреба од нега и помош добиваат помош од негователите кои се дел од овој проект.